Добар ден, имам особена чест и задоволство што денеска, еве, почнуваме седум дена во наредниот период да се дружиме со грчката божица на комедијата Талија. Особена чест и задоволство е покрај нас претставниците од локалната самоуправа, Антонио Давитковски, кој што е одговорен за сето она што ни се случуваше во изминатите 9 години, но и она што се случува во наредниот период, да со нас денес бидат уметничкиот директор Гоце Ристовски и лауреатот на овој фестивал, господинот Благоја Чоревски. Ова е само увертира и најава во она што ќе ни се случува во текот на следните неколку дена. Затоа, од тие причини не би одземал од самата програма или она што ќе биде акцент во следните седум дена, би оставил повеќе збор на моите соговорници и гости. Повеќе. Благодарам. Еве, ми се чини многу бргу поминаа 10 години откако овој фестивал меѓународен започна да живее во нашата Крива Паланка и да си гради, нели, една своја позиција, едно свое заслужено место на културната мапа, театарската мапа на овие балкански простори. Идејата беше дека ќе се обидуваме, во што резултатите покажуваат дека и успеавме во добра мера, да направиме нешто под мотото „Балканот без граници низ театарска игра“. И досега, како што знаете, а тоа ќе го потврди и годинешното јубилејно 10-то издание, сме имале претстави од без малку, нели, сите балкански, особено соседни земји, така и годинава ќе имаме и од Бугарија, и од Србија, и од Хрватска, но вие знаете дека за време на овие 10 години сме имале и од Црна Гора, и од Босна и Херцеговина и така натаму. Она што е веќе предвидена и зацртана програма, вие знаете, и во интерес на времето не треба да ја, бидејќи јавно ја објавивме, да се повторуваме, но само, веројатно и таа информација стасала до вас, но јас еве сакам да ја споделам со вас. Беше предвидено на 19-ти тука да имаме претстава во која што ќе игра и нашиот драг лауреат, господинот Благоја Чоревски. И ние долго време, се разбира, тука во тоа учествуваше особено и градоначалникот и Тони, разговаравме, се договаравме со Драмски театар, постоеше расположение и од двете страни, со лауреатот Чоревски, но на крајот сфативме сите дека всушност тоа е технички неизводливо, бидејќи тоа е една габаритна претстава која што има многу промени, многу сценографии и едноставно просторот што е кај нас не може тоа да го собере, не само во ширина, туку и во висина. Се обидувавме понатаму да најдеме некоја друга солуција, исто така разговаравме со некои драги колеги и на Чоревски и нам, во која што исто претстава игра нашиот лауреат, но јас се надевам дека во некоја скора прилика, и не мора да е во рамките на фестивалот, ние ќе му направиме таа чест и на лауреатот, но се разбира и на Кривопаланчани да го видиме Чоревски во живо на нашата сцена и се надевам дека во иднина тоа ќе се случи со, нели, се надевам, бидејќи таа ги исполнува услови за ваква сцена, претставата „Квартет“, која се игра во МНТ и во која што освен доајенот лауреатот Чоревски игра неговите почитувани драги колеги, исто така големи актери како што се Емил Рубен, Лилјана Велјанова и Катина Иванова. Но сепак, во рамките на сите тие активности што ги прегледавме, ние успеавме тука, јас изразувам навистина голема благодарност не само на градоначалникот, но и на Тони, кој што, овој, вложи огромни напори и труд, успеавме да се договориме со театарот од Велес и тој термин ќе биде пополнет со нивна претстава, значи таа е работена по текстови на Чехов, претстава која што е прилично актуелна, е многу добра, што е, Младен Крстевски, освен што ја режира и игра во претставата, во претставата игра и Васил Зафирчев, значи една лепеза на и Попанкова. И Попанкова, така, прекрасни актери, кои што пак летово беа со истата претстава во Русија и каде што исто така направија голем успех и три актерски награди добија. Така да мислам дека сепак, еве, Кривопаланчани ќе имат можност за едно уживање. Другото, како што е отприлика предвидено во програмата, така и ќе се одвива, со надеж, нели, дека и во иднина ќе имаме можност да покажеме вакви добри претстави. Знаете дека ние во други прилики сме се трудиле да донесеме, освен она што се вика лауреат, некое значајно име од театарот, и претстави кои што ќе имаме, да не речем дури и екстремно популарни звезди, и се сеќавате дека тоа сме го правеле, дека тука бил еден Беќарев, Зафир Хаџиманов, кој што исто така и добитник, дека тука беше и Петар Кралев, која што беше особено мега популарна и заради своите учества во некои популарни телесерии што изгледа тука. И годинава ќе имаме нешто слично со театарот одат Винковци и се надам дека тој тренд ќе го продолжиме. Нема да должам многу. Карактеристиката на нашиот фестивал е нешто што другите ја немат. Тука имаме порелаксирана атмосфера, бидејќи претставите се ревијални и нема награди. Секаде кај што има награди, има поинаков притисок и тензии за организацијата. И само уште два збора пред да, овај, му дадеме можност сепак на најважниот за денеска да ни се обрати. Сакам да кажам, вам ви е многу познато, постојат два вида на фестивали. Едните кои што носат профити и пари, и другите кои трошат пари. Но и едните и другите имаат своја функција и своја мисија. Обично во таа група која што се трошаџи се манифестациите во областа на културата, па вклучително и театарските манифестации, каква што е и ова нашата. Без огромна волја, желба, труд, таквите манифестации не би можеле да успеат. Затоа што секогаш, да се разбереме, културата, велат некои, е скапа играчка. Но успевавме низ овие години, благодарение навистина на некои поединци, на некоја група на луѓе, ентузијасти, навистина тука градоначалник е Тони, ова најискрено го кажувам и е тоа така, ние успевавме да обезбедиме еден квалитет кој што јас мислам дека и кривопаланечката публика го препознаваше, па дури и дека доаѓаа луѓе за некои претстави и надвор од Крива Паланка кои што беа кај нас на репертоар да ги имаме. Јас многу често сум по фестивали со Чоревски, одамна се среќаваме на фестивали, ние буквално овде дојдовме од Струмица, пред тоа јас бев и во Преспа и така, нели, некои меѓународни фестивали, ви тврдам дека овој начин на работа кој што е тука, кој што се темели главно на ентузијазам, не се среќава на други места. Но исто така, секаде за нашиот фестивал се зборува веќе како фестивал во кој што гостопримството, односот на домаќините, искреноста и чесноста во посветеноста многу ни е ценат. Важна е функцијата и мисијата и на една друга работа. Таа малку во почетоците ја застана, веројатно, нашата сограѓанка, големата актерка, легендата на македонското глумиште, колешка на Чоревски, Милица Стојанова, да освен функцијата како фестивал каде што ќе може публиката да се воодушевува на актерските бравурози, да се насмее или можеби да се расплаче, да имаме и некоја функција во развојот на театарот воопшто во градот и тука е таа функција која што ја има оваа театарската секција или група која што работи и во гимназијата и некои други. Морам да ви кажам дека јас многу се радував кога они пред една година се вратија и од Бугарија, беше ли каде, со една меѓународна награда, пред две-три години пак јас бев во некој жири каде што исто така, овај, добија прва награда, но не затоа што јас сум од Крива Паланка, туку затоа што тие си ја заслужија. Значи, тоа е и уште една поголема мисија. Ние сме град кој што нема професионален театар, но кој што има поединци кои оставиле белег. И на овој начин мислам дека освен едукативната, образовната функција и вршиме и одредена мисија која што е посветена кон љубовта. Можеби од тие деца утре ќе се родат некои нови Милици Стојанови, некои како Благоја Чоревски и така натаму. Јас само тоа го посакувам и да му честитам на крајот, можеби не најважно, дека е последно, па не најважно, ама најважно, му честитам на градоначалникот кој што, овај, покажа слух, разбирање и даде огромна и конкретна помош во сите овие работи кои што мора да се сработат и пред да почне фестивалот, а ќе ги има, овај, во голема мерка тие работи ќе мора да се работи дека трае фестивалот. Навистина сакам да, овај, го кажам тоа јавно, имавме не само поддршка и конкретни комуникации што тој можеше да ги остварува по негова линија и така натаму, за да успееме да дојдеме. Сепак, знаете, ние имаме, можеби, во цела Македонија најмногу претстави кои што се изведуваат во рамките на еден фестивал по број. Исклучувам Струмица, каде што имаме и по две, и по три, и по четири претстави некогаш, но тоа е исклучок. Знаете, не сакам ја нешто сега да критикувам или нас да не фалам. Да речеме, фестивалот на античка драма во Стоби, кај што исто бев тоа летото, траеше две недели, но тие имаат поинаква програма, на секои три дена по една претстава и првата и последната беа исти. И тоа е за поздравување и тој си ги враќа своите некогашни позиции, но велам, имаме неколку точки по кои што сме специфични, кои што не одвојуваат, а кои што се позитивни. Еве, од мене, ако е... Ете, два збора уште и тоа е. Е, Гоце, два збора. И 40 минути. Сега ние што да кажеме со градоначалникот, да ви кажам најискрено, значи, не заради тоа што сум јас сега тука или затоа што се, овај, седмата сила тука, оваа награда ми направи еден посебен пресврт во мојава кариера, искрено да ви кажам, зашто ова е многу чиста награда, И кога ќе видите кои ги добиле, почнувајќи од мојата колешка, мајка ми, која што сум играл син во многу представи, од Милица Стојанова, запирка, Мето Јовановски, Жугич, Шенка Колазова, Петар Темелковски, значи тоа се, сакале или не да признаеме, Македонецот е малку поинаков. Тоа се великаните на театарот и да бидеш во нивно друштво само може да ти представува чест. Доблесно е да кажам дека ако не се ентузијастите кои што се секогаш на право место, веројатно ќе замрело. А 10 години тоа е веќе една светска бројка и мислам дека не затоа што јас имам наградата, ако треба нешто да помогнам, јас сум спремен да бидем заедно со Гоце, да правиме малку пошироки, и за да се караме и за средства повеќе да се дадат, да му се даде, да кажам, еден степеник повисоко. Затоа што да не го, пазете, ова е фестивал, интернационален фестивал, а го носи името на еден светец. Јоаким Осоговски. Тоа не знам дали во светот баш има многу такви фестивали. Посебно што он бил навистина духовник, водач, исцелител. Ние сме роднини, меѓу другото, со, само што он е возвишен кон Бога, а јас сум кон Божицата Талија. Така да, сѐ што ќе ви зборувам повеќе од тие две реченици од Гоце, ќе биде како да се фалам. Не, навистина ми представува огромна чест. Длабока почит кон луѓето кои што го прават овој фестивал. И ова ќе биде дома, вака како што е, да кажеме, таму тој грбот на Крива Паланка, така ќе биде и кај мене оставена таа поема. Ако имате нешто